можеби тоа е главното нешто што во ова време граѓаните го очекуваат. За овие 34 години, ако по нешто најмногу потфрламе, тоа е одговорност. Значи, никој до сега, како се менуваше власта, минатите структури не давале одговорност. Немало постапки, процеси кои би се решеле објективно низ судските органи за тој кој направил криминал, без разлика на неговата припадност, партиска, политичка, не знам, етничка, да одговара за прекршување на законот. И мислам дека можеби нешто што најбргу треба да го испорачаме ние како држава во моментот, заедно со судската власт нормално, ние да обезбедиме аргументи и факти, ако нешто негде е направено, а тоа судските органи да го спроведат. Мораме да му дадеме крај на неодговорноста. Ова мора да заврши. Значи, граѓаните затоа најмногу ја напуштаат државата, според мене. Гледаат дека кој на кого му текнува, го крши законот, се корумпира, се криминализира и потоа продолжува да живее во оваа држава како ништо да не се случило. Тоа мора да престане, затоа што имаме многу граѓани кои се достојни граѓани, чесни граѓани, работат чесно, никогаш не прекршиле закон, а некои други кои се богатат на врз нивниот грб, се криминализираат, корумпираат и никогаш не одговараат. Ако оваа правда не ја донесеме, верувајте дека сето друго ќе биде беспредметно.